Разговаравме најпрвен за текот на скрининг процесот кој што државата го има со Европската Унија, а потоа за председавањето со ОПСЕ, за стратешкиот диалог кој што го водиме со Соединетите Американски држави и акциониот план кој што се подготвува од страна на владата за состаноците кои што следуваат, и изборувавме за можното проширување на владиното мнозинство со партијата Алијанса за Албанци. Не разговаравме за кадровски прашања и кадровски решенија. Разговаравме во однос на програмата, во однос на предпоставките и основите на кои што нов владин партнер би се приклучил. Клучни теми беа нормално владењето на правото, реформските закони, по-конкретно зборувавме за зголемувањето на капацитетите на јавното обвинителство, на судството, од аспект на тоа што владата го прави, потоа од за законите од кои што се дел од Министерството за финансии, по-конкретно законот за јавна финансиска контрола.